Да, добро утро. Секој утро продолжува понатаму со следните содржини, а јас почитувани веќе најавив кој ќе ни биде гостин и нашиот следен разговор. Јас имам задоволство по вторпат во оваа наша утринска емисија да разговарам со него. Координаторот на невладината менуваме, Суарет Алишан. Добро утро и добре ни дојде повторно во нашата утринска програма, а темата наскоро ќе ја дознаеме, нели? Добро утро и секој утро. Така е. Добро утро, секој утро. Менуваме. И самото име на оваа невладина организација кажува многу, затоа што сакаме да менуваме нешта кои ќе бидат во корист и секако добредојдени за лицата со попреченост, да кажеме. Но во овој случај ќе говориме еве за слепите лица или пак за оние со визуелно, да кажеме, нарушување. Ова утро сме тука од која причина? Ова утро сме од причината, како што знаеме, екна образованието, кој што на вистина искаска во спроведување и организирање на наставната образовна програма, тоа е поточно каде што од зададените институции не излегува со конкретни мерки, но ние како коалиција за застапување на правата на листа со хендикеп менуваме, така, кој од април месец до ден денес ја пратиме ситуацијата и чекавме нели релевантните институции да исклучат со одредени нели насоки предлози, така. Така, но сепак малце тие како да искаска, но сепак ние сме тука без разлика кој се, какви се, што се, ние сме сепак тука и тука сме да гласно ги образложиме нашите проблеми, потреби и гласно едноставно да се создадат услови за успешно образование која ќе биде базирана врз база на рехабилитација, хабитација и лоротација. Така, ние говорим во последно време многу често се говори нели за како тоа ќе треба да се посетува наставата, меѓутоа ние сега конкретно ќе говориме еве за лицата со попреченост, поточно затоа сме и тука нели, како што веќе и напоменав, слепите лица или пак со визуелно нарушување. Веќе ги знае, ја знаеме проблематиката дали да биде онлайн, дали да биде комбинирано од Министерството за образование за сите оние кои посетуваат нели за учениците настава, средношколците веќе изразија незадоволство и изразат на протест, меѓутоа што е она што вие конкретно го барате и дали сте за онлайн настава или пак не? Што е она што менуваме бара? Така, прво да, да се промени. Прво да сопштам. Коалицијата викендов имаше собраниска конференција и каде што едногласно коалицијата се придружи на големото семејство, тоа е со сојузот на средношколци и заеднички ќе делуваме и заеднички ќе ги оствариме целите и потребите не само за сегашните, туку и за идните генерации, бидејќи ковидот станува секојдневен во нашиот живот. Коалицијата за застапување на правата на лицата со хендикеп менуваме предложи комбиниран модел. Комбиниран, значи вие сте за комбинирана настава, така? Токму така, кога зборам комбинирана настава зборувам нарочито кај категоријата на деца со визуелно нарушување во видот. Така. Училиштето за деца и младинци со оштетен вид Димитар Лаков Скопје ги има сите услови. Поточно ќе тргнам прво од сместувачките капацитети. Интернатот се состои од 25 соби кои може капацитет да згрижиме, значи по двајца во соба, тоа би се 50 души. Каде што ќе има она потребна дистанца? Абсолютно. Они се по тројца во соба, но значи е предвидено по двајца. Така. Тоа е еден. Два, школото за слепи лица ги има сите инфраструктурни објекти и обезбедени, кои што и некако коалиција на времето учествувавме донатори, сме биле донатори, сме придонеле во тоа училиште и сега би сакал да ги образложам. Школото за слепи лица постои посебно училиште за деца од прво до пето одделение. Така. Тоа се учили, тоа е училиште каде што може таму децата да бидат. Второ, во еден клас максимално се 5 души. Во школото за слепи лица. Е, сега малце таму учениците се големи, во една ученица они имаат по 7 клупи, по 8, што значи условите се исполнети по едно дете на клупа да биде. Тоа беше моето следно прашање, колка е капацитетот, односно бројката на овие лица кои го посетуваат училиштето и дали сето тоа може да се спроведе на ваков начин како на што ваков го... начин, апсолутно. Значи постои можност за комбинирана настава. Постои можност, дури еве, јас ќе ги покренам сите медиуми, апсолутно да влезат натре во школото, и така. да ги видат условите дека постојат. Значи постојат. Подеден. Тоа е еден објект. Втор објект, значи тоа е
едниот облик кој ќе ви го објаснив за децата од прво до пето одделение и предшколска возраст. Другиот објект каде можат да бидат вклучени децата од 6 до 9 летка и плюс имаме ние средно стручно образование. Средно стручното образование каде што имаме масери и имаме картонажери. Сега што станува збор, овие струки бараат присуство. Значи, дали бараат и пракса? Пракса, значи го рекол, присуство, каде што наставникот се соочува со лице кое што е со визуално нарушување во видот. Тоа е под три кои што ви кажат, значи тие услови се исполнети. Е сега, коалицијата за застапување правата на лица со хендикеп вели дека тие деца, како што беше праксата, ние че имаме секој ден деца кои што патува и родителите се собираат таму. Не. Апсолутно, децата кои што се имаме, бидејќи таму имаме од внатрешноста на Македонија, ќе бидат сместени на две недели да се одат дома. Децата од Скопје кои што се да бидат на една недела и секој викенд да се одат дома. Поточно, со тоа создаваме внатрешна изолација. Второ, нема да ги оптовариме децата да носат некакви маски. Бидејќи коалицијата за застапување правата на лица со хендикеп менуваме е продукт на Светска здравствена организација. Добре. Каде што ние стрикно се повикуваме на Светската здравствена организација, каде вели, ние како коалиција упативме барање прем да објасниме како настанува ситуација. И нашето прашање беше како слепо лице вие ќе му ставите маска кога слепото лице се знае кои му се сензорите, значи сензорите за препознавање во гестуалниот простор. Мирис, вкус и слушање. Така. Ако ние два сензора им ги сопреме како тоа дете ќе развие неговата дактилност и неговата хабитација или поточно самостоен живот. Благодарение на Светската здравствена организација излегува со препорака дека децата од 6 до 14 годишна возраст немаат потреба да носат маски. Што туку и тоа го слушнавме и на флеш вестите, во вестите дека маските деца до возраст до 11 годишна возраст не треба да носат маски. Меѓутоа, еве и во Германија веќе децата носат маски само над 14 години во училиштето. Така, зошто ова ние го велиме? Бидејќи, дури ако имаме деца кои се во редовно образование, нека ги упатат во Државното училиште за деца и младенци со оштетен вид Димитро Лаков Скопје. Зошто? Ние во тоа истото училиште имаме услови за работа. Како? Од браеви машини, препознавање на браевата азбука, имаме граматички, гетатички помагала, имаме математички апарат, кој што тоа математички апарат ја развива... Се што е необходно за да се совлада наставата која е потребна за сите, дечиња од прво до девето одделение. Апсолутно сите услови институцијата ги има. И како коалиција бараме, сега не знам дали ќе биде министер или министерка во идната Владата која очекуваме, да, така. Се надеваме дека навистина тие ќе седнат со нас и ќе поразговараат, бидејќи ние ги имаме соодветно препораките направени. Прво ние како коалиција направивме евалуација на севкупниот проблем. По таа евалуација следуваше хронолошки приказ во соработка со нашите здравствени соработници, установи и меѓународни организации кои работат во областа на категорија лица со попреченост. Дојдовме до заклучок дека децата неминовно е да бидат интернатски сместени. Но сега, имаме ние тука еден голем проблем, институционален, каде децата кои се сместени во интернат, државата, посебниот дато кој ни го користат, им го сопира. Не. Државата, нека биде сега во моментот хумана, да не им наплаќа на родителите што ќе бидат сместени во интернатот. Така. Тоа е под еден. Под два, да се обезбедат бесплатни PCR тестови за, на секоја втора недела и на секоја една недела за децата кои ќе бидат сместени во интернатот. Значи, точно сега, извинете, ние не можеме да го преземеме ризикот, детето во петок си оди дома. А опонен се враќа. Од каде знаеме ние он што носи со себе? Нели, каде се движел, нели? И нашиот предлог е во соработка со медицинскиот персонал во школото за слепи лица, со матичната евиденција лекарска, да се закажуваат прегледи во недела, со тоа што во понеделник да почнува попладне наставата, а во понеделник од сабање едеме
резултат. Так. Дали детето нели има нели COVID или нема, ако нема да дојде во школа. Со сите оние посебни мерки за заштита како што велиме. Абсолютно. За да не должиме многу, да ги искористиме минутите, значи и да потенцираме зошто сме ова утро тука. За онлайн настава сте, меѓутоа сте и за комбинирано. Уште еднаш да потенцираме. Сето тоа е подготвено и велите дека постојат услови за да се спроведе ваков тип на настава во ова училиште за слепи лица, да кажам, или оние со визуелно нарушување. Што значи подготвени сме, меѓутоа, дали Министерството за образование ќе го дозволи тоа или не? Наидовте ли на некаков одговор или имавте досега претходно веќе разговори на оваа тема и дали е се подготвено? Доколку не, вие сте спремни исто така да протестирате како и средношколците, доколку не ви се обезбеди нешто вакво? Вака сега. Прво, како коалиција, се запазени сите рокови, доставени се барањата до Министерството за образование. Оно што го потенциравме да, и кажа. Да, дури како коалиција, јас искрено ќе зборувам, се обидовме да се да стапиме во контакт со представниците на училиштето, но, на жал, представниците се уште дури напишаниота порака да не контактираат, не се обратија. Како коалиција за стапување правата на лица со хендикеп, не откажуваме од нашите препораки во интерес на сегашните... Дали ова заедничко на сите, се извинувам, на сите лица кои се во коалицијата менуваме и да. Така? Значи, ова е заеднички, прво... Заедничко барање. Заедничко барање, прво, не е ова... Едно... Без отстапки. Да, без отстапки, прво, ова не е барање, ова нешто не измислуваме на тоа вода. Ова е согласно препораките и согласно потребите. Вие во моментот, во школото за слепи лица имате 6 деца, кои што тргнуваат во прво одделение, второ, трето, да. Четврто. Сите тие деца задолжително имаат учење ориентација во макро и микропросторот. Што мора да го совладаат. Така, е сега едно прашање. Кажете ми како, не можат. А како може онлайн ориентација во простор да се никак предава? Так. Или сега наставата по физичко? Како ќе се... Значи, ние прво имаме технички пропусти. Прво, онлайн наставата не гарантира приватноста на родителот и на наставникот. Непријатно е сега, вие сте наставник, во едната рака, еве, ја немам телефон, имам за чистење раце, така, да држите телефон, а од друга страна да војде топка и да... Ме молам. Сам, мене ми е жал, што до сега институциите, 6 месеци, не ги дигитализирале училниците. Значи, тоа се посебни веб платформи, школото за слепи лица, пример, drdumov.gov.mk, жално нема страна. Замислите, во 21 век, и согласно тој веб-линк, они во сите училници треба да си монтират стрим камери. Така. Со тие стрим камери, прво самиот наставник треба да е озвучен соодветно. Вие замислите сега во спортска сала, кое ехо прво непријатно за ушите. Така? Добро, ова што го говорите, истото може да важи и за сите оние институции кои нормално нели посетуваат настава. Да, за сите, значи ние, за сите комплетно, така е. Абсолютно, ние зборуваме инклузивно. Инклузивно, така, инклузивно, за значи, што се десува за учениците. Па, едната препорака на Светската здравствена организација вели инклузивно да се решаваат заеднички работи. И некој коалиција во моментот, бидејќи да, имаме деца да речеме имаат што има да речеме потешкоти во психофизичката моторика, да тие деца може да останат дома бидејќи стварно нели се да не ги изложиме на ризик, но повеќето дечиња се функционални, немаат потешкоти. Како што сте вие? Така, немаат потешкоти и во физичката моторика и тие деца апсолутно може да престојат во интернат. Тие навистина се паметни деца. Тие навистина знаат како да се пазат и како да ги почитуваат протоколите. Верувам и еве гледам, си го имам до мене гостинот. Да, и од тие причини, од тие причини како коалиција бараме. Исто така како коалиција не отстапуваме. Не отстапуваме од нашите барања бидејќи ова е во интерес на сегашните и идните генерации. Повторно ќе кажам, и тој сега и сегашното раководство што е во школото ќе помине, ама дечињата ние со попреченоста остануваме и треба да разбере тоа раководство и да влезе во нашите чевли и да види како ние треба. Не може, извинете, без никаква конкретна содржина да не искочи школото, ве молам. Школото треба да искочи апсолутно и школото треба да е најголемиот мотиватор да децата бидат со присуствена настава, бидејќи школото апсолутно работи во таа проблематика, работи во тифлолошката работа, каде што таа тифлологија не може да се пренесе онлайн.
нека дојде. Поготово за оваа категорија на луѓе. Абсолютно. Јас некам да зборам за другите категории. Ама, но вас ви е навистина потребно учелницата. Значи, зборуваме не за една категорија која треба утре за утре таа категорија да искочат, да бидат личности, така да бидат препознатливи. А во моментот таа категорија пробува да се дохендикипира. Каде што природата ќе... Не, дай Боже, да не одиме натака со мислите. Да, меѓутоа, да се надеваме дека ова што вие го барате за лицата со попреченост, еве, сите наши гледачи кои во моментов го слушаат разговорот, поготово родителите кои си ги имаат своите дечиња, многу добро разбираат што е она што вие го кажувате и го говорите, а исто така и јас све разбирам и се надевам дека еве институциите и они одговорните на училиштето ќе најдат на разбирање од ваша страна и ќе сторат се што е можно за да оваа настава се комбинира онака како што вие сакате и онака како што вие размислувате дека е најдобро за вас. Па еве дури како коалиција се нудиме на школото бесплатно да им направиме веб страна, да им воспоставиме сервер, бидејќи е потребно, но од тука го повикувам господинот Боман Спасенковски да контактира со нас. Така. Мислам дека еден директор треба да е лидер и со сите да се работува. Верувам, верувам, воле го дека, дека човекот е навистина хуман, така, он да, е веде. Така, да, тоа дека е да, и музичар и, да, апсолутно, и добро познат хуман, на јавността и хуман човек. Он е хуман, човек. Да, да, но сепак, како коалиција, он треба нас да не разбере и да ги прифати нашите препораки. Бидејќи, ќе ви кажам, во школото има многу стручен кадар. Но, најверојатно, многу во зависи од институциите или, како што кажавме, веќе од оно што ќе се формира како влада, школото... од Министерството за образование, очекуваме бе, да видиме што ќе се случува и се надавам дека вашите барања ќе бидат исполнети. Да, ама јас едно друго прашање ќе поставам, што мора сите да знаеме и мора да сме свесни. Министерството поставила директор. И тој директор треба да знае да ги решава работиве. Така. Добро, ви благодарам за вашето гостување и за ете ги кажавме барем оние проблеми со кои што во моментот се соочувате. Меѓутоа, коалицијата менуваме сака да промени а сето тоа за доброто за лицата со попреченост или пак поточно говоревме денес за слепите лица или оние со нарушено, да кажеме, визуелно нарушување.